TikTok е социјална мрежа која возможува корисниците да креираат и споделуваат кратки видеа со пријателите и следбениците. Со неговата едноставна употреба и разновидни можности за едитирање, TikTok станува се популарни во Македонија. Јас и мојот колега се упативме во центарот на градот да ги запрашаме граѓаните колку често они го користат TikTok-от и дали TikTok-от влијае негативно на нивното ментално здравје и нели за контентот и видеата прикачуваат на интернет, дали тие се чувствуваат безбедно и дали мислат дека TikTok треба да има забрана. Проследете го видеото. Здраво, кое е твоето мислење за TikTok? Ја мислам дека TikTok-от има негативни влијанија, особено во денешниот свет. Мислам дека премногу се поминува време на него и премногу има работи кои што не треба да бидат видени од страна на најранливите категории, особено малите деца. И тие работи што треба да се видат на TikTok како едукативни TikTok-и, мислам дека не се толку популарни колку што тие работи што носат драма и насилство. Дали ти би се чувствувал безбедно доколку би имал TikTok? Ја имам TikTok, ама не го користам толку често. Обично ако некој другар ми прати нешто од време на време, ќе го отворам, ама да седам секој ден и да гледам да скролам без причина, не го правам тоа. Што мислиш како тоа скролање влијае во нели секојдневноста на еден млад човек? Па ја мислам дека ако ти сега доаѓаш да скролаш цело време, немаш некој цел или нешто што сакаш да го постигнеш во животот. Ако немаш друга работа и сега треба да скролаш цел ден, тогаш што прави со животот, мислам дека секој млад човек треба да си има свој некој соништа и цели што сака да ги оствари и тоа треба да се го прави место да иде сега да скрола безвремено, без везе цел ден на TikTok. Бидејќи рече дека имаш TikTok, иако не го користиш често, колку често си изложен на контроверзни видеа на TikTok? Па ја би рекол дека секој видео што ќе ми го пратат е контроверзно видео од TikTok, пошто видите, луѓето денеска што ги праќаат, тоа што продава, да речеме, што продава е тоа што е контроверзно, мислам тоа што е едукативно, тоа што треба ние стварно да го гледаме за да научиме нешто, не го гледаме тоа многу колку што го гледаме пример контроверзното. Еве многу чист пример еве ќе дам од YouTube. Има еден многу добар подкаст How to make it from Macedonia, како да успеете од Македонија. Пример тие подкаст види имаат по 1000-2000 прегледи, а од други подкасти кај што се збори за некои пејачки дали варале со нивните сопрузи или како што и да прават по 50-60 прегледи. Мислам тоа доста говори за нашето општество. Дали мислиш дека TikTok треба да се забрани или пример да се скрати користењето во Македонија? Ја мислам дека видете, денеска живееме во многу либерално општество, секој може што сака да прави. Ја мислам дека е подобро да ги едуцираме младите како треба и што треба да прават на социјалните мрежи отколку да се скрати или да се забрани нешто, пошто ако се забрани нештото, ќе се најде на друг нелегален начин да се отвори. Пример, и да го забраниш ти TikTok во Македонија, постојат VPNs, кај што ти можеш да си одиш од VPN, да скажеш дека си од Америка и да си го симнеш пак TikTok. Како социјална мрежа, мислам дека има премногу и не така добри работи за младината. Мислам дека треба да има сепак некоја цензура, не сите содржини да се објавуваат и да нема секој пристап до социјалниот медиум како што е TikTok. Поготово малолетната популација. Дали вие користите TikTok? Не. Зошто? Бидејќи мислам дека е на некој начин заразна социјална мрежа и непродуктивен начин на трошење на времето. Дали мислите дека содржините на TikTok се штетни за младите генерации? Кога ќе видиме кој сте има пристап до таа социјална мрежа и колку многу влијае врз формирањето на личноста кај младите, поготово во тој период кога се во развој, мислам дека има штетно влијание, бидејќи на тој начин они гледаат примери на однесувања кои подоа масовно се репродуцираат низ младината, така да мислам дека има штетно влијание. Дали мислиш дека младите, доколку го користат, тие кои го користат TikTok, имаат приватност? Не знам колку се заштитени, колку заштитена нивната приватност на таа социјална мрежа и колку е регулирана кај нас во државата политиката на приватност и кои податоци се обработуваат, мислам дека не ни малку не се заштитени на таа социјална мрежа. Колку пати во неделата или колку саата на ден поминуваш на TikTok? Па кога ми е досадно, а тоа може биде многу често пати. Зошто? Кажи ми, вака ме интересира. Дали се осеќаш безбедно и дали постираш ти на TikTok? Не постирам.
Дали се осетиш безбедно доколку би се постирала? Па, не знам. Не. Дали мислиш дека TikTok треба да се забрани во Македонија? Не. Зошто би ти било повеќе досадно? Па, бидејќи би немала што да правам без TikTok. Зошто користиш TikTok? Па, бидејќи ми е досадно, понекогаш и гледам TikTok, ето. Дали правиш видеа? Порано да, ама сега ќе имам тргнато, бидејќи досадно ми е да снимам и да правам се, да едитирам. Дали доколку би постирала приватни видеа, нели би ти влијало тоа на твојата приватност? Па, приватни, добро да, ама ако не ги постирам тие за повеќе луѓе да го гледат тоа, само за мене. Само за тебе? Да. Кажи ми, дали мислиш дека TikTok треба да се забрани во Македонија? Па, не, не гледам ништо лошо додека некој не направи нешто со тоа поголемо, по страшно. Какви содржини највеќе гледаш? Па отприлика, не знам, влогови некои или такви, некои каде што прават некои работи, туторијали. А дали некогаш си била изложена на контроверзни видеа или не, или негативни видеа? Не. Мислиш дека TikTok има само позитивни видеа? Па не, нема сигурно позитивни, ама постојат и позитивни, а постојат и негативни. Дали користиш TikTok? Не. Зошто не користиш TikTok? Па не е сигурно. Како мислиш дека TikTok влијае во социјалните медиуми на младите генерации? Па лошо. Зошто? Дека има секакви работи. Што требаше на тоа? Дали мислиш дека TikTok-от има контраверзни видеа? Да, има секакви. Мислиш дека би требало да се забрани или? Па, не баш. Зошто? Па дека дока има лоши, има и добри видеа што може да стварна помогна. А каков контент ти гледаш на YouTube или на други социјални платформи? Игри повеќе. Дали користите TikTok? Користам, да. Како влијае TikTok на вас персонално, а потоа ќе збориме за младите? Не дека користам многу, а мислам дека влијае негативно. Прво во потрошување на времето и така натаму. А мислам може и да се користи на едукативен начин. На некој што има некои интересни видеа и така. Дали мислиш дека TikTok треба да се забрани во Македонија? Треба да има некакви ограничувања, да. Какви ограничувања? Дали по години? Или во часови? По години и по некои вознемирувачки снимања, така нешто. Значи, верувате и се согласувате дека TikTok има контраверзни видеа? Има, да, доста. Што мислите за социјалната платформа TikTok? Па мислам, ако се користи во фини цели, може да биде одлична платформа заради тоа што луѓето кои што се запознати со тоа како фричи, ма колку органски може да се допре, особено до новите генерации, може да користи многу. Сметам дека кога МОМА, галеријата за современа уметност во Њујорк ја користи, кога ја користи Канскиот филмски фестивал, се разбира во цели посветени на институциите, односно на фестивалот за кој што станува збор, не гледам причина зошто не би се користела. Тоа што кај нас асоцијацијата на TikTok е нешто сосем друго, тука ја веќе има повеќе причини за кои што сега на вистина не би сакала да дискутирам многу. Кажете ми, нели, младите генерации постираат секакви видеа, а и гледаат секакви видеа, нели, контраверзни видеа и што не. Дали мислите дека тоа е безбедно за нив? И дали они се безбедни? Тоа веќе е работа на политиката на платформата. Ние знаеме другите платформи на кои принципи работат и колку се ригидни одредени закони, под кои услови тие се формирани и на која публика сакаат да им се обраќаат. Тоа е работа на политиката на платформата. Има држави кои што ја забрануваат. Колку тоа им успева не знам, меѓутоа факт е дека ние TikTok-от не можеме да го екскомуницираме. Ние не можеме да кажеме дека тоа не постои. Меѓутоа, треба да се запрашаме што се случува со нашата култура, нашата општество, какво не е воспитувањето и зашто во основа во Македонија се користат социјалните медиуми. Кога вие гледате постови на Facebook, кои што
привлекуваат најмногу внимание и под нив се пишува амин и кога ќе ги читате коментарите што долу се пишува, тоа е слика и прилика на општеството во кое што живееме. Така што за мене TikTok не е проблем. Проблем е што ние тука како општество, како држава Македонија, како едукативен систем, како семејства правиме со себе си и со нашата позиција. Значи според вас мислите дека целиот тој контент на кој се изложени тие видеа нема, значи не се проблематични за младите. Се проблематични секако, меѓутоа знаете како ако дома родителите се бават со сопствените деца, ако образовниот систем си ја брка својата работа, ако медиумите, зборувам за регуларните медиуми, се регулирани и се забрани шундот, како што е тоа на пример во Хрватска и во Словенија, едни од поблиските примери можам да кажам, ако се забрани да се емитуваат турски серии кои што во 19 часот во сценариото има убиства меѓу семејството, мислам дека и тоа делува исто така врз населението, а се разбира делуваат и социјалните медиуми. Мислам дека кај нас се измешани лонците на повеќе нивоа, а TikTok да, содржините може да бидат фрапантни за одредена генерација, меѓутоа вие ако воспитате дете или ако сте посветен родител на детето или ако сте во образование и работите на едукација во целосна смисла на зборот, секој биде поинаку. Кај нас, знаете како, велат има три нивоа на воспитување. Прво е семејството, второ е образованието, трето е улицата. Кај нас се ти изместени на прво место улицата, потоа доаѓа образованието, зашто нели многу родители велат детето ми оди во школа, тие треба се погрижат за него. Последно е семејството. Тажно е. Дали мислите сепак дали треба да има некоја лимитирање, дали со години, дали со часови? Апсолутно да. Да. Ако тоа платформата не го прави, тогаш веројатно треба државата да го направи. Јас сум информирана да, за платформата TikTok. И кажи ми дали користиш TikTok? Па јас користам TikTok, ама мислам, ама мене ми се на TikTok ми е вклучено само да гледам како убави работи, како се игра, а не тоа што сега го прават. Е, тоа е една интересна тема. Значи, да не гледате секакви видеа и секакви... Дали тоа вашите родители ви го направиле така, ви го сетирале? Не, мојата мајка ми допушта, како да кажам, да, ама пак ме советува да не гледам такви работи, бидејќи стварно не е во ред и мислам дека јас самата дека тоа не е во ред. Што мислиш ти? Јас мислам дека родителите треба да гледаат децата што гледаат. Мајка ми го проверува телефонот и во последно време не користам до толку TikTok затоа што има глупави работи ми се појавуваат, како во Србија трагедијата и... Дали има експлицитни сцени? Па има деца со такви некои пиштоли ми се појавуваат и не гледам во последно време. Исто и јас не гледам во последно време и мајка ми дури ме прашува што гледам, ама и ми го проверува исто телефон. Колку време поминуваш на TikTok? Па во последно време не гледам исто многу TikTok, бидејќи од кога се случи ова во Србија. Може би пола час на ден, само толку. Дали гледате едукативни видеа на TikTok? Па, да. Какви видеа? Па, има едукативни видеа, има има за плетење, например, алки или нешто. Do it yourself? Да. Вие? И јас гледам исто за плетење алки и дури ја гледам познатата инфлуенсерка Барби Африка, која што таа не учи на штедење и на вакви работи да... Значи, едукативни програми? Да.